Вработен во зоолошката градина во Скопје ќе биде тестиран на вирусот птичји грип, откако појавил симптоми. Уште тројца негови колеги ќе бидат под здравствен надзор. Епидемиолозите анкетирале 16 лица. Од Институтот за јавно здравје тврдат нема простор за паника. Тоа е 15 лица на кои што е направена епидемиолошка анкета. Епидемиолозите ме информираа дека едно од тие лица на 18 имало некакви симптоми кои што траеле еден ден, а тоа е температура и диареја, која траела еден ден, што не значи дека укажува на постоење на дека тоа лице има птичји грип. Дел од епидемиолозите кои ги контактираше телевизија 24 велат дека постои минимална можност вирусот на птичји грип да се пренесе на човек, но доколку тоа се случи има ефикасна терапија. Значи за да се пренесе на човек, теоретски зборуваме уште, бидејќи тоа е многу минимална можност, потребно е да се дојде во контакт со тие секрети и екскрети, вирусот во нив постои кај заболено животно, меѓутоа би требало, значи, на 1 милилитар секрет да имаме околу милиарда вируси за да може таа зараза да се оствари. Рековме да се пренесе на човекот. И додека лекарите смируваат од Агенцијата за храна и ветеринарство, денеска го обвинија менеджментот во зоолошката Скопје, дека птицата била огината во понеделник, не посапиле согласно протоколите, не ја затвориле зоолошката и не ги известиле службите. Од Агенцијата за храна и ветеринарство најавија дополнителни истраги и засомнежите дека зоолошката Скопје е извор на бактерии. Зоолошката градина Скопје, иако детектирала угинато животно на ден 14.10.2024 година, не постапила по законски процедури, каде што се должни секој сомнеш на заразна болест задолжително да го пријава до надлежниот официјален ветеринар, согласно член 50 на Закон за ветеринарно здравство, прекршувајќи ги законските обврски, самостојно доставиле примерок до Факултетот за ветеринарна медицина, која е примена обработка на 15.10.2024 година. Телевизија 24 побара став од директорот на зоолошката Зоран Попов, но тој не одговори на нашите прашања. Дел од граѓаните кои ги затекнавме денес околу зоолошката велат дека ситуацијата е вознемирувачка. Страшно се чувствувам, несигурно, несигурно, небезбедно. Мислам дека не е тема на безбедност, колку што е тема на политика. Од Сдруженијето за заштита на животни пак бараат одговорност. Страфот сериозна правна, кривична одговорност во случај кога вака би ликвидирале со закон заштитени птици. Бараме ова лудило да запре, бараме комплетна транспарентност, документи на увид, имиња и презимиња, евиденција за тоа кој констатирал и докажал птичји грип и најстрога одговорност, доколку се докаже дека не се во право. Зоолошката градина ќе биде затворена 21 ден, а ќе се прави дезинфекција. Тука во зоолошката градина, која што сега е затворена, вчера беа убиени 24 патки, 6 гуски, 5 кокошки и една чавка, по информациите дека кај едно од птиците бил пронајден птичји грип.